Дали само жртва на родово базирано и семено насилство може да го пријави насилството во полиција? Секој кој што има сознание дека се сторува семено насилство има право и можност да пријави во полициска станица, во Центар за социјални работи, јавно обвинителство, SOS линија или Сдруженија на граѓани. Која е постапката за пријавување родово базирано и семено насилство? Поднос на постапката на пријавување на родово базирано насилство, вржени и семено насилство, постојат во принцип три различни пристапи. Првиот е кога жртвата ќе се јави по телефон и ќе извести дека или ќе пријави дека се случува семено насилство или родово базирано насилство во жена. Телефонскиот број е 192 или бројот на местно надлежната полициска станица. Вториот начин е кога жртвата ќе дојде во полициска станица и ќе пријави дека трпи семено насилство или родово базирано насилство. Третиот начин е кога постапуваме по пријава од медицинска институција, здравствена институција, каде што жртвата била однесена со повреди. Генерално, секогаш кога жртвата се јавува во полициска станица, по телефон станува збор за акутно насилство, односно насилство кое што се случува во моментот и тогаш е итна реакцијата на полицијата. Кога жртвата доаѓа да пријави во полициска станица, значи, во принцип дека завршил моментот или чинот на насилство или пак жртвата пријавува или се охрабрила да пријави после одреден циклус на континуирано трпење на насилство. Што се случува откако ќе се пријави насилство во полиција? Кои се должностите на полициските службеници и дали се прави проценка на ризик? Оно што е суштински важно кога станува збор за родово базирано насилство во жена и семено насилство е дека реакцијата на полицијата треба да биде итна. Што значи тоа? Кога жртва ќе се јави во полициска станица, полицијата е должна веднаш да излезе на лице место. По излегувањето на лице место, првата и основна реакција на полицијата е да ги раздвои жртвата и насилникот, односно да го спречи насилникот да продолжи со вршење на насилството. Да ги одвои, да немаат физички или вербален контакт. Доколку има повредени, жртвата или членови на семејството или други присутни лица кои што биле во домот, да се обезбеди итна медицинска помош. Да се направи обсервација на просторот, таму каде што се случувало насилството, да се разговара со жртвата, посебно да се разговара посебно со сторителот. Да се запознае жртвата, што е многу значајно, за незините права во текот на постапката и за мерките за помош и заштита кои што можат да ја бидат обезбедени. Почнувајќи од потребата да се извести Центарот за социјални работи, да ја се обезбеди интервентно сместување, доколку истата нема каде да престојува. Проценката на ризик се прави веднаш, по завршувањето на разговорот со жртвата и со сторителот. Во принцип, кога разговараме со полициските службеници, велиме дека определувањето на терминот висок ризик е секогаш проблематично, затоа што ризикот е променлива категорија. И тоа што во одреден момент цениме дека е низок ризик, може да ескалира и да прерасне во, навистина, сериозен ризик по однос на животот и здравјето, физичкиот и психичкиот интегритет на жртвата. Меѓутоа, проценката на ризик, која што треба да даде одредена слика за моменталната состојба во врска со моментот на сторување на насилството, динамиката на насилството, интензитетот на насилството, не е основниот предуслов врз основа на кој што понатаму ги преземаме мерките за помош и заштита на жртвата. Меѓутоа, новиот закон, новите постапки, новите подзаконски акти, новите насоки на полициските службеници е дека жртвата секогаш ќе биде во центарот на вниманието на нашето постапување. Пред се да ја обезбедиме сите мерки за помош и заштита кои што треба да ги добие. Дали различно се постапува за различни видови на родово базирано насилство, како физичко, психичко, сексуално вознемирување преку интернет? Постапката, без оглед на видот на насилството, кога станува збор за овој вид на кривични дела,
Во принцип е секогаш индивидуална и ниту еден случај не личи еден со друг. Ако ги земеме полициските процедури и постапки, пристапот и нудењето на мерките за помош и заштита секогаш се различни. Меѓутоа, кога станува збор за различните видови на насилство, мора и треба да се има предвид дека постојат финеси и нијанси во постапката кои што се насочени на соодветно обезбедување на доказниот материјал за правилно процесуирање на пријавата и обезбедување на доволно докази во застапувањето на и поднесувањето на предлогот за кривично гонење на сторителот. Која е разликата помеѓу поплака и пријава? Генерално, кога зборуваме за поплака, коректно е да се каже дека поплаката најавува или индицира можност за загрозување на правните норми. Кога станува збор за родово базирано насилство, мора да бидеме свесни дека поплаките го детерминираат тоа што значи правилна проценка на динамиката и интензитетот на насилство кое што го трпела жртвата. Иако ги нема елементите дека станува збор за казниво дело, кривично дело или прекршок, таа представува силен индикатор дека постојат можности за загрозување на правните норми. А кога зборуваме за семејно насилство, поплаката бара малку потемелен пристап во делот на утврдување на фактичките состојби и во делот на утврдување на или исклучување на можности дека жртвата трпела, трпи психичко насилство и се уште е изложена на последици од трпењето на психичкото насилство. И од тие причини, поплаките во кога зборуваме за семејното насилство треба да се сведат на минимум. Истите треба да бидат силна индикација дека постои сериозна опасност од загрозување на правните норми. А кога доаѓа пријава? Пријавата доаѓа кога жртвата ќе пријави дека трпи насилство и дека се исполнети сите елементи, дека станува збор за кривично дело. Со исклучок на телесната повреда, за која што се гони по предлог, за сите други форми на насилство врз жената и кривични дела, поврзани со семејно насилство, гонењето се презема по службена должност. Имајќи го предвид, имајќи ја предвид телесната повреда и гонењето по предлог, тоа што е суштински за сите институции, не само за полицијата, е дека треба да ја охрабриме жртвата да остане зад својата пријава и до крај да ја водиме и да ја охрабруваме да не се откажува од гонење на сторителот. Кои итни привремени мерки за заштита може да се применат? Врз основа на направената проценка на ризик и полицискиот извештај, секогаш кога ќе се утврди дека постои сериозна опасност по животот и здравјето на жртвата, незиниот физички и психички интегритет, полицијата предлага итна мерка за заштита. Итната мерка за заштита, која што ја предлага полицијата, е одстранување на сторителот од домот и забрана за приближување. Предлогот за изрекување на итна мерка се доставува до граѓанскиот суд и истата може да биде со временско трајање од 10 до 30 дена. Полицијата ја извршува, ја предлага и го следи извршувањето на итната мерка за заштита. И таа е многу клучна, затоа што таа го обезбедува првиот одговор за заштита на жртвата и стабилизирање на жртвата и незиното зајакнување за да може понатаму активно да учествува во планирањето на мерките за помош и заштита. Полицијата ги извршува и привремените мерки за заштита, кои што ги предлага Центарот за социјални работи, како што се забрана да се приближува, забрана да малтретира, забрана да доаѓа на расстојание помало од 100 метри до жртвата, одстранување од домот на сторителот, забрана да поседува огнено оружје. Меѓутоа, кога станува збор за родово базираното насилство и семејното насилство, секогаш треба да се има предвид дека е прашање, безбедносно прашање, кое што бара меѓуинституционален одговор, ги надминува границите и рамките на постапувањето на индивидуално постапување на само една институција. Меѓуинституционалната соработка е клучна, е значајна.
А кога полицијата ќе утврди дека постои висок ризик и кога ќе предложи итна мерка за заштита, должна е веднаш да го извести Центарот за социјални работи, а Центарот за социјални работи веднаш да го свика мултисекторскиот стручен тим, кој што го сочинуваат представници од полиција, представници од здравство, доколку има деца од училиштето каде што посетува настава детето и заеднички, во соработка и заедно со жртвата да направат повторна проценка на ризик и заеднички да направат план за заштита на жртвата со мерки за помош, подршка и заштита незина и на членовите на незиното семејство.